Во рамки на реализацијата на проектот Работно лето, караванот на Социјалдемократскиот сојуз овие 2 дена ќе биде присутен тука во Прилеп и Прилепско. Ќе организираме десетици и десетици средби со нашите граѓани. Ќе имаме можност директно од нив изворно ги слушнеме нивните најголеми проблеми, нивните маки, нивните страдања, нивните сугестии и предлози и заедно со нив ќе испишуваме програмата на Социјалдемократскиот сојуз и ќе ги утврдуваме приоритетите за наше действување во наредниот период. Ја избравме оваа локација за да можете и лично да се уверите што е тоа што се градело во времето на Социјалдемократскиот сојуз или во што Социјалдемократскиот сојуз ги инвестирал народните пари. Зад нас е еден од 305 столба од 400 киловолтниот далновод кој што ги поврзува нашиот најголем производител на електрична енергија РЕК Битола со најголемиот потрошувач, тоа е градот Скопје. Далноводот е долг 113 километри. Целокупната инвестиција вредеше 19 милиони долари. Се градеше 3 години, почнувајќи од 1993 година. Да ве подсетам, тоа е најтешкиот период за Република Македонија. Тоа е периодот на распадот на поранешна Југославија, период на војни околу нас, период во кој што нашата северна граница беше затворена заради санкциите, а од страна на Грција беше спроведувано ригорозно ембарго на нашата јужна граница. Дури и во такви услови, владата на Социјалдемократскиот сојуз се реши да инвестира во инфраструктура, да инвестира во енергетски објекти и на тој начин да обезбеди сигурен пренос на електрична енергија до граѓаните на Скопје, се разбира и до другите градови низ Република Македонија, да се елиминираат опасностите од испади на системот, од рестрикции и на тој начин да им помогне на граѓаните и на стопанските субјекти. Ваквите инвестиции ќе бидат приоритет за нас и во наредниот период, без разлика дали говориме за локално или централно ниво, значи ќе инвестираме во проекти за граѓаните, проекти кои што ќе ги враќаат вложените пари и од кои што корист ќе имаат и овие и наредните генерации. Утре вечер тука во Прилеп ќе одржиме и голем народен митинг на кој што ќе го промовираме и нашиот кандидат за градоначалник на оваа општина, тоа е Хари Локвенец. Хари е релативно млад човек, меѓутоа со исклучителни успеси и резултати зад себе. Човек кој што е докажан во бизнисот, способен стопанственик, универзитетски професор, меѓутоа она што јас би го напоменал, што е поважно од се друго можеби, чесен, одговорен, способен, со одлични организаторски способности, човек кој што на чело на Прилеп, во својство на градоначалник на оваа општина, убеден сум ќе оправда довербата и ќе ја направи Прилеп една од најдобрите општини ширум земјата. Сакам да верувам, или поточно речено верувам, дека граѓаните на Прилеп ќе го препознаат вистинскиот човек за свој градоначалник, за татко на градот и дека ќе му ја дадат довербата на престојните локални избори.